Изработен првиот гердан во кој се вклопени три стари македонски традиции од изработката на накит, охридскиот бисер, филигранот и македонскиот рубин. Еден од изработувачите на герданот, познатиот изработувач на оригинален охридски бисер Михајло Филев, вели дека станува збор за едно ново монументално дело кое е во интерес на презентирање на нашата традиција и култура. Идејата се роди со самиот факт дека во Македонија, кога се работи за накитите, имаме три традиции: охридскиот бисер, филигранот и македонскиот рубин. Тоа е една плодна соработка, пријателска, помеѓу изработувачите на овие три, би рекол, накити, кои одлучивме да го поврзиме, да биде како круна на квалитет на накитите во Република Македонија и да биде едно дело кое ќе биде и официјален бренд за секој кој ќе ја посети Македонија и секој кој сака да подари надвор од Македонија. Филигранот го изработи охридскиот филигранист Митко Укоески, кој нагласи дека создале вистинско ремек дело кое ќе биде нов репрезент за градот Охрид и Македонија. Ова ни е како прво дело заедничко, три во едно го крстивме и не се надевам, него сум сигурен дека ќе продолжиме понатака. За два-три месеци веќе почнавме нова колекција да спремаме, што ќе се состои од повеќе комплети. Двајцата изработувачи на герданот велат дека, иако се млади мајстори, воспитани се во еден еснафски дух и со изработката на герданот сакаат да ја продолжат традицијата и да покажат дека ова се изработува единствено рачно, а не со помош на машина.